Веќе гледате професорката од мојата десна страна, огромна чест и задоволство по повод патрониот празник на Раде Јовчевски Корчагин. Наши редовни гости, кога ево прашање успесите на учениците и успешното реализирање на проектите од страна на професорите, па со ред. Професорка Татјана Алексич, добро утро. Добро утро. Редовен гостин, како веќе некако да нашите да. Поздрав до гледачите на македонска телевизија. Од вашата десна страна еве со ред некако ќе ги најавиме сите. Тука ни е само презимињата ги немаме, ама ајде добро. Тука ни е Марија. Бисера, Тамара и Петар. И Бранко. Добро утро. Вака. Бранко, што бараш во Корчагин? Па Орце Корчагин блиску се тука некаде по... Ама вие од Орце одевте во Корчагин ли? Професорката е од Орце, инаку ако не знаеш. Чисто за рамнотежа. Не за рамнотежа, ама зошто? А Јорце прави јубилеј наскоро. Па нели, да, во март договорени сме со директорот ќе ни биде гостин. Не, сега мислев дека ќе каже за да се почувствува малку младо, ама ајде добро. Па да се почувствува малку младо и немој да се исправаш, те молам. Малку високо. До крај те молам, Петар, имај милост. Имај милост. На сите благодарам што сте тука, имате многу убав значаен јубилеј, може ли истиот професор ќе со вас да почнеме? 65 години Корчагин, далечната 1906 година, Корчагин како четврта Скопска гимназија, ротира во основни училишта, Ѓуро Сала, Иво Рибар, не знам кои други беа така основни школи, да конечно влезе во зградата каде што е сега, 72 година, а 64 година официјално го добива името од машка гимназија Раде Јовчевски Корчагин. И ретко знаат, обично и децата им кажувам, дали знаете од каде е прекарот Корчагин, тоа е фактички ликот кој во тие години, војни години, бил омилен лик на Запад ништо ново, Островски, значи ликот Павел Корчагин, и од тука името прекарот на Раде Јовчевски Корчагин, кој бил исклучително момче, интелигентно, полно со идеали за слободата на Македонија и за жал на 24 години загинува од бугарските окупатори, не администратори, значи убиене, и тоа е тоа, ние со гордост го носиме името на Раде Јовчевски Корчагин и оваа година славиме 65 години со една така малку поинаков концепт за прослава, со еден скромно чествување во рамките на училиштето во Свечена сала, веќе во тек одењето на положување цвеќе во алејата на великаните, положување цвеќе пред бистата во дворот на Корчагин, во 12:30 една приредба свечена со интонирање на химната, малку рецитал од одбрани македонски поети, многу ба музичка, автентична и авторско дело на нашиот колега по музичко Сашо Леврински, кој им искомпонира прекрасна арија за 5 строфи на култната песна Тъга за југ, значи ќе интерпретираат наши ученици. И она што е значено, што оваа година, втора година поред, корчагинците во спортски дух ја реализираат Олимпијадата на Корчагин, ќе се доделуваат награди за нивните успеси и ќе се укажува на се оно што малку ни е време да кажеме се оно што се случувало во текот на годината и што е направено. Значи ќе направиме малку поинаква приредба од вообичајното, оно што сме го правеле по театри, помпезно со театарски представи, решивме во духот на хуманоста, само што ќе влезете во Корчагин, од лева страна на зидот, децата кои се талентирани за цртање, со нивниот професор Сашо Саздовски, изцрта многу интересен лабиринт како символ. Во лабиринтот влегуваш со сета своја одговорност, автентичност, мотивација, ангажираност за да дојдеш до успехот. Внатре логото на Корчагин и тоа ќе остане со датумот 2025 година како 65 години Корчагин. Да, го имаме на фотографиите логото, ќе одат за време на разговорот. Сакам да допрашам, дали овие конкретно, дали децата во Корчагин го знаат вистинското значење на народниот херој? Да, обично им кажуваме ние наставниците, историчарите и кога се читаме да се знае што е
кое ние обично механички се знаеме името на школата и толку знаеме, меѓутоа треба да се знае многу посуштински за да се чувства. Корчагин е исклучително убаво момче, значи нарафинирана словенски лик, русокосо момче, убаво момче и кога им покажуваме слики, им кажуваме ете, вие сте во училиште кој го носи името на навистина голем херој кој загинал за денешната слобода на Македонија. Тоа е нешто што е навистина со должна почит, треба сите го чувствуваме, па и на потомците на Корчагин, да имаме соработка со нив. Еве секогаш ги каниме најмалите, најмилите, тоа се од градинка децата од истоимената градинка Корчагин, потоа Сдруженијето на пензионерите кои го носат името Корчагин, значи ќе имаме и најмали, најстари ветераните, борците со борците на Корчагин секогаш доаѓаат на приредбата, ете ги каниме бившите корчагинци, пензионери, наши колеги да дојдат ете да се видиме. Браво. Ме воодушевува. Па, да, ова организација. Обично Корчагин предничи во ваквите настани, во ваквите идеи, со оглед на тоа што е училиште кое што дава врвни таленти, односно талентите ги претвора во врвни идни студенти, математичари и така натаму, да расадник на потенцијали од многу области. Еве ние од посилниот пол ќе се обидеме да добиеме некоја секунда, немој многу, бидејќи многу дами има присутна тука. Петар Бицевски, кажи ни како, прво дали корчагенци сакаат да го празнуваат патрониот празник, 4-та година си така завршуваш веќе, овие изминати 4 години. Дали корчагенци сакаат да го празнуваат и дали се залагаат, дали се ангажираат во моментот? Значи ние веќе втора година работиме на Олимписки игри и можам да кажам дека покрај ланската прва премиерна година на Олимписки игри, оваа година напреднуваме во неколку подрачја. Можам да кажам дека додававме две категории во спорт, а тоа се пинг-понг 2 на 2 и баскет 3 на 3 што се одигруваат на еден кош. И можам да кажам дека особено ни е голема чест што има голема заинтересираност и посветеност од страна на учениците. И особено ни е драго, поготово на нас што сме од кариерниот центар на самиот Корчагин, што освен тоа што е креативен центар, се работи со љубов, слога и голема страст. Вие сте чуда од деца и во сабота одите на училиште, во секциите, тоа во денешно време не е реткост, туку е раритет и мора да се цени да се почитува. Марија Димовска е една од оние кои што учествуваат активно во подготовката на програмата за патрониот празник, па еве како дамите го доживуваат тоа. Да, и јас сум дел од тимот за организација на Олимписките игри, дел од од кариерниот центар. Ние макотрпно се потрудивме се тоа да биде изреализирано успешно и секој ден по 10 часа сме во училиште и се трудиме се да биде како што треба, како што не било нели испланирано. Мојата задача е да кажам, јас сум дел од медија тимот, односно сликам и една колешка. Да, може. И се надевам. Постирам на социјалните мрежи, ставам сторија и тоа. А исто така во меѓувреме покрај Олимписките игри организираме еден 5-дневен настан, односно уметником кој исто така е, да кажеме, уникатен и специфичен за нашето училиште. Односно таму имаме средба на музиката, литературата, односно имаме журки покрај тоа и литературно читање, сликање, гостуваат поети, актери. Да. Добро, Бисера Ацеска е следна и она ќе поставиш ти прашање. Во кој дел се вклучени, ќе слушнеме и Тамара и Бисера, ајде со Бисера прво. Нашето училиште е вклучено во многу проекти и често учествуваме во надпревари и проекти и организации. Последен проект кој го имавме беше од град Скопје, фонд за климатски акции за младите, каде што освоивме награда, поточно имавме идеја за фотоволтаичен систем, да имаме електрична енергија да произведуваме, така што нашите превозни средства, тротинети, велосипеди, ќе може да ги полниме на тој начин.
И да, тоа беше од град Скопје. Таму бевме со менторство на нашата професорка Симона Јовевска. Голем поздрав до неа. Добро, поздрав до сите оние кои што ве поддржуваат, ве бодрат, точно да, така. дали се И тоа тука- институции, дали професорки. И Да. еве во име на Многу ви се директорката потребни. и на Корчагин јавно се заблагодарувам Град на градот Скопје. Скопје. Па што добро ме по професорки, поддржа. ајде. И ова е многу интересна идеја да се искористи Скопје, Македонија како земја со многу часови сончеви, со денови сончеви, за да може да ги напојуваат тротинетите и велосипедите со нели свој изум. Така што ете го реализиравме, тоа Браво. е финиширано. Бевме исто, добивме и пензиски парк од пензиските друштва и учествуваме многу, бевме и на нивен надпревар каде што освоивме место и така, често доста сме активни И во се сите засадија дрвца организации. во дворот Да. на Корчагин, така што Така. ете, Да, тоа И се- останува уште- продолжувате така, Тамара. Знаеме се дека одјавиме, многу да сте го одјавиме разговорот, многу сте Тамара. активни, затоа што веќе си наша тука. Искусна е Тамара, искусна, да. не ти е првпат. Може и за самиот крај да го финишираме разговорот. Да, уште еден сегмент имате. Уште една професија? пофалба пред Да, Тамара уште да една. каже ја веќе. Ајде пофалба. И нешто што полеле, навистина убави да се продолжи тоа повторно позадина е град Скопје, Скопје збратимен со градот Нинберг со години наназад. И од 200 ученици кои што од 16 до 25 години аплицираат да учествуваат во тој меѓународен хуманитарен камп на младинци, нели обединети младинци во мир, наш ученик од втора година Китановиќ доби од селекцијата нели на секторот за образование на градот Скопје, може да си привилегија во јуни да патува за Нинберг. И ова е навистина за пофалба. Браво, да. Сакав со Тамара да завршиме и да заокружиме како ќе го одбележите денешниот ден. Па денес, како што напомена професорката, ќе имаме свечено чествување на патронатот, а и воедно ќе имаме свечено делување на наградите за Олимписките игри. Вие, учениците, како ќе го Секако, одбележите секако денот? тоа ќе биде и Тамара тоа е ќе ги водителка. завршиме. Ја ќе бидам водител секако и како главна менаџерна кариера ќе ги финализираме сите спортови, сите финалиња. И во свечената сала ќе ги дадеме наградите, кои што сепак морам да напоменам дека многу големо учество има спонзорите кои што ни помогна за успешно да се реализира овај. Морам да ги поздравам Витаминка, Пивара, Пелистарк, Американ Колеж и посебно Каструм До за наградите кои што ги видовте нели на сликите и посебно теткана Адријана Јовановиќ, кои што благодарение на тие награди еве корчагинците се мотивираат се повеќе да учествуваат на вакви настани кои што и на крајот на денот сме и значителни и последни уникатни из село Скопје. И Елена Лука. И Елена Лука, јас се извинувам, Елена Лука, голема. Како и да е, Тамара, благодарност. полека си ја спремаме да ни биде колиш. Подготвена е. Да. Подготвена е, готова. Ви благодарам многу што бевте Јована тука, се Ќорѓева, разбира, секогаш сте наши добродојдени гости, посебно драги, се гледаме и во следна прилика.